со овој буџет и макроекономските проекции, ние успеваме наредната година да проектираме раст. Раст од 2,9% на кој се заснова овој буџет, 2,9% од бруто домашниот производ, кој е ревидиран надоле во однос на првичната проекција, претходно што сме имале од 4,6%, инфлација на 7,1%, како на вакви услови исто проектиран буџетски дефицит од 4,6% од бруто домашниот производ. Со ова ние ги утврдуваме трите основни цели на овој буџет, односно во овој економски контекст што го кажуваме. Главниот предизвик е да се соочиме и да се справиме со ефектите од глобалната енергетска криза и инфлацијата, потоа да се одржи економскиот раст и следно да се извршат сите обврски на државата редовно без исклучок. А при тоа да се подржат реформите и нашите евроинтеграцијски процеси.